Јоце Панов со песната „Само немој да молчиш“ го отвора, а Мики Секуловски со „Како да преживеам“ го затвора макфестовското финале „Одлучиш дрепката“. Вкупно на сцената на Макфест во финале ќе се изведат 18 композиции, а за најдобрите три е обезбеден награден фонд во висина од 60.000 евра. Кој ќе ги подели парите, ќе одлучи СМС гласањето. Апелираме Македонија масовно да се вклучи, сите да гласаат, да ги земат своите мобилни телефони во рака и да направат две добри дела. Првото добро дело е да ги дадеме навистина наградите во рацете на оние кои што заслужуваат, а второто добро дело е да бидеме хумани и да им помогнеме на сите оние луѓе од загрозените подрачја, поточно од поплавените подрачја во Србија и Босна. Знаете веќе дека средствата ќе бидат донирани. Вчера беа изведени 15 композиции, а целокупната манифестација помина во најдобар ред. Сакам да кажам дека сум уште позадоволен од претходната, од првата полуфинална вечер, во поглед на начинот на кој што песните беа изведени од страна на ревискиот оркестар. Можам едноставно да дадам оценка 10/10, значи немам зборови со кои можам да го опишам моето задоволство. Годинава Макфест се организира со 10 милиони денари, седум од Министерството за култура и три од Општина Штип.